Бекатон плочки почнаа да се ставаат на местата одредени за пешачки премин во Кочани. Наместо вообичаеното фарбање на пешачките премини, врши иновација со замена на белата површина од пешачкиот премин со бехатон плочки со бела боја. Ова е донација од фирмата Мартија Роса и во колку во наредниот период се покаже квалитетна оваа иновација, планираме исто така и преостанатите пешачки премини да ги обновиме на овој начин. Поставувањето на бекатонот е идеја на приватник кој западното искуство сака да го пренесе кај нас. Јас, да ви кажам, моето искуство е од западот, да не сум, бил сум таму во западот и така имам едни идеи што почнав да работам. Прво, на пример, со фарбање, како ќе изгледа тоа, после со фарбањето мене ми текнав дека тоа може со бел цемент и бел песок, да е горниот слој едно 2-3 сантима поплочен и да тоа се остане трајно. Со поставување на бекатон ќе се започне од центарот на градот, а доколку иновацијата се покаже како добра, ќе се продолжи и на други места. Намерата е надежна, зашто на овој начин општината планира да заштеди околу 70% од средствата планирани за бојадисување на пешачките ознаки.